Пожарот кој пред некој ден избувна во урбаниот дел на Струмица во комплексот Глобал, како и начинот на кој истиот беше изгаснат, отвори и остави куп прашања неодговорени. Преплавените социјални мрежи зборуваа и известуваа дека хидрантите во овој трговски центар на Струмица не биле во функција, што представува проблем плюс во гаснењето на пожарот. Против пожарните единици кои излегле во пресред за помош, на местото на несреќата пристигнале целосно подготвени. Ова е примерот за Струмица, но пожар може да дојде од најразлични причини, да избувне секаде и во секое време. Од овде се поставува и прашањето, колку останатите градови? Еве конкретно, колку општина Штип е подготвена да се справи, доколку не дај Боже дојде до пожар? Каква е поставеноста и справноста на хидрантите? Во градот под Исарот побаравме одговор од јавното предпријатие Исар. Па хидрантите се поставуваат при секоја нова изградена зграда или нова фирма, каде што се бара дозвола од нас. Ние едноставно даваме дозвола за да може да се преклучат тие хидранти. Колку ги има во Штип, се уште не знаеме, значи дополнително можеме таа бројка да ја кажеме, но во секој случај тие хидранти се евентуално ако настане пожар да се заштитат самите згради и самите објекти кои се стават како правни лица. Агенцијата за заштита и спасување е надлежна за исправноста на овие хидранти. Исто така има поставености на подземни хидранти, кои цело време се наполнети со вода, но истите се користат за потребите на јавното предпријатие. Да, ние имаме свои хидранти кои од каде наполнуваме вода при прање на улицата, исто така при потреба некој пат нели кога настане дефект, нашата цистерна оде до местата каде нема вода и носиме вода, исто така во ние приградски населби каде што некој пат снемува од бунарските системи вода, ги дополнуваме со нашата цистерна. За исправноста на хидрантите, нивната поставеност, од огромно значење е и соработката на предпријатието со територијалната противпожарна единица Штип, како и Агенцијата за заштита и спасување. Како што дознавме од јавното предпријатие ИСАР, противпожарната единица и тие имаат добра соработка, што нуди барем мала надеж дека во незгодна ситуација ќе се реагира на време. Најдоброто што можеме да го посакаме е да не дојдеме во ситуација на случајот од Струмица.